Гледате Еден на еден. Овозможено од Леново, дистрибутер и овластен сервис Инет. Тоше Проески беше еден и единствен, не само по својот глас, туку и по својата харизматичност, комплетност, музика и секако она што недостигаше се годините, прекратко завршениот и прерано завршениот живот. Што ќе беше Тоше денес, тоа можеме само да сонуваме. Но за мене никогаш не можам да се согласам со некои коментари, споредувања со Тоше. Пуштете го Тоше. Тоше е еден и единствен. Не недостасуваше ништо, недостасуваше само живот, долг живот. И тоа е нашата голема болка, но она што мораме и треба да го правиме секогаш е да се сеќаваме на него и да се восхитуваме на сето она што го оставил зад себе.